Одбојкарите на Штип Угода испишаа историја со првиот меч на европската сцена, но на дебито Штипјани беа поразени со 3:1 во сетови од екипата на Којл Ил во Осло, Норвешка, во рамки на Европскиот Челендж Куп. Но сепак, тука не е ништо готово. Штип Угода ќе има можност за поправен, а тоа ќе биде реваншот во Радовиш, кој се игра веќе в среда, односно на 19 ноември. Иако резултатот е 3:1 во сетови, сепак Штипјани се претставија во одлично издание против вице-шампион на Норвешка, кој исто така го имаше своето деби на европската сцена. Првиот сет беше многу неизвесен, а кој заврши со резултат од 35-33 за норвешкиот тим, а самиот резултат говори многу за борбеноста и на двете екипи за секоја топка и за секој поен. Во вториот сет, Штипјани беа подобри со 22-25 и со тоа го израмнија резултатот на 1:1 во сетови. Во третиот сет, Којл Ил беше подобро со 25-18, па со тоа Норвежаните стигнаа до предност од 2:1 во сетови. Во четвртиот сет одново беше голема неизвесноста, односно борбата за секоја топка, а Штипјани напаѓаа за да можат да дојдат до израмнување во сетови, но сепак истиот го загубија со 25-23 за конечен 3:1 во сетови и победа на Којл Ил. Пред двете екипи следува реваншот кој е закажан за 19 ноември, среда, во Спортскиот рекреативен центар 25 мај во Радовиш, каде одбојкарите на Штип Угода ќе бараат триумф за прогрес во следната фаза.